Со знаковен јазик до еднаквост. Мотото на минатогодишното одбележување на Меѓународниот ден на знаковниот јазик насекаде во светот сѐ уште е актуелно. Генералното собрание на Обединетите нации го прогласи 23 септември за Меѓународен ден на знаковниот јазик со цел да се подигне свеста за важноста на знаковниот јазик во целосното остварување на човековите права на лицата со оштетен слух. Овој ден нуди можност и да се поддржи и заштити јазичниот идентитет и културната разновидност на сите корисници на знаковниот јазик. Денот се одбележува не само за јазикот, туку и за заедницата на нашите сограѓани, кои по природен пат се меѓусебно поврзани и обединети. Оваа заедница е непроценлив дел од нашето поднебје со својата лингвистичка особина, како што е македонскиот знаковен јазик, кој ги обединува сите лица со оштетен слух без оглед на националната, етничката или говорната припадност. Нашиот законодавен дом, преку Парламентарниот институт, ги отвори вратите на низа граѓани со оштетен слух и се отворија низа прашања и дилеми кои беа оставени на маргините. Во секоја интеракција се посвети внимание на ефикасната комуникација со нив на мајчиниот јазик. Комуникација на знаковниот јазик. Овој законодавен дом им припаѓа на сите граѓани и се грижиме секој да се чувствува добредојден. Посветеноста на Парламентарниот институт со поддршка на Националниот демократски институт придонесе за иницирање и реализирање на обуки за изучување на знаковниот јазик. Обуките траеа во период од 2 години со опфат на над 25 лица, пратеници и вработени во Собранието, кои се впуштија во совладување на предизвикот учење на знаковен јазик. Како институција сме прва и единствена која покажа дека е спремна да учи и да покаже отвореност да се влезе во светот на тишината, која има што да ни каже. Во наредниот период ќе продолжиме со вакви обуки за изучување на знаковниот јазик, за да ги слушнеме и најтивките. Веќе години наназад Собранието го одбележува Денот на знаковниот јазик со цел да се афирмира и почитува лингвистичкото право на секое лице со оштетен слух на изразување и восприемање на информации на знаковен јазик. Продолжуваме со засилено темпо во духот на градење општество каде еднакви се сите. Честит 23 септември, Ден на знаковниот јазик. Честит Ден на знаковен јазик.